Гурат нивите во Кучанско, Штипско и Овчиполе. Земјоделци да трпат големи штети, бидејќи водата за наводнување од стариот систем, но и кражбите кои се забележени на терен не дозволуваат водата да пристигне до нивите, за селата во Штипскиот и Светениколскиот регион. Земјоделците од Штипското село Вресагово, кои со денови немаат вода за наводнување, велат дека штетите се големи на пчинката, бостанот и детелината кои интензивно се сушат. Има луѓе, например, што ги поставија цевките во своите ниви и гледат дека нема вода, да не се нервират повише, си ги собират цевките и си ги носат дома да знаат дека годината е завршена и нема да имат барем главоболки да прават други трошоци. А ние, еве за мене конкретно ќе кажам, дел од луцирките, лани што сум ги наводнувал, ги оставам за да спасам некоја пченка што можам да спасам, иначе другото се изгоре. Земјоделците од Штипското село Врсаково самите го имаат санирано дефектот на системот за наводнување, за да им пристигне вода во нивите. Забележуваат дека овој канал за наводнување е проектиран на 9 кубни метри вода во секунда, од кои 6 кубни метри се за културите во Овчиполе, но во моментот има само 10 сантиметри вода во секунда. Обвинуваат дека целата вода се троши во Кочанско за наводнување на оризовите полиња, а и тие си ги плаќаат сметките за водарина. Кочани, значи, ако пуште вода, ќе вадеме, ако не пуште, не. Они си ги пунат оризите, оризите, целата вода оде рефус, таму знаеме како е. И навака вие неколку стотици фамилии, зборам за Штипскио и Светениколскио регион, ќе останат со празни раци. Сега добиваме информации дека добиваме, не знам да ги сванеме или заканувачки пораки, дека ако не пуштат од Кочани, ќе наводнуваме, ако не, целата вода ќе оде за ориз. Јас мислам дека ако некоја фамилија има три деца, дека треба сите три да јадат, а не само едното. Вода за полнење на оризовите полиња нема ниту во атар на село Облешево. Оризопроизводителите бараат да се прогласи вонредна состојба, за да се воспостави ред при наводнување на земјоделските површини од Кучанско до Овчиполе, бидејќи на терен владе е хаос и анархија. Кој има толку вработени да се заангажират работо, да се заангажират од македонски суми и цело земјоделие, мислам, земјоделие и водостопанство, да се заангажират, да се постават луѓе на сите клучни места, дека мислам дека се краде водата. Никој не може да краде ако луѓе има на лице место таму. Тоа е, ние сме оставени сами на себе. Од водостопанство Прегалница посочуваат дека водата за Светениколско е пуштена вчера, но синоќа по 22 часот е забележана кражба, односно испуштање на водата на две мерни места кај силата Крупиште и Жиганци. Поради високите температури во месец јуни наводителната сезона е почната порано, но проблем е и стариот канал за наводнување и немање на доволен број на стручен кадар во водостопанството Прегалница.